Денешниот ден, изборен ден, заврши во најдобар ред што се однесува до надлежностите на оваа комисија, односно јавните обвинителства низ државата. Освен еден случај по кој што беше известен надлежен јавен обвинител во Основното јавно обвинителство Тетово од страна на Сектор за внатрешни работи за повреда на тајноста на гласањето на еден од гласачите, други посериозни инциденти не се забележени во текот на денешниот ден. За случајот кој што ве информирам, значи за известувањето кое што беше поднесено од страна на Сектор за внатрешни работи до Основното јавно обвинителство Тетово во врска со повреда на тајноста на гласањето од страна на еден избирач, по насока на јавен обвинител, одземен е мобилниот телефон од гласачот, најверојатно ќе претстои вештачење на истиот и зависно од исходот на вештачењето понатака ќе се постапи. Дозволете да ви известам исто така за одредени ситни инциденти кои што денеска се случија низ државата. Во територијата која што покрива Основното јавно обвинителство Кочани, односно во една од селата од општината Чешиново Облешево, беше известен јавниот обвинител дека од страна на одредени лица се дистрибуира пропаганден материјал на еден од кандидатите за претседател на државата, по насоки на јавниот обвинител од тоа Основно јавно обвинителство, излезено е на терен, излезени се екипите на Сектор за внатрешни работи и Кочани во терен, утврден идентитетот на лицата, разговарано со нив, за текот на натамошната постапка ќе бидете исто така известени. Исто така во текот на денот, од страна на Секторот за внатрешни работи Скопје, известено Основното јавно обвинителство Скопје дека во територија на општина Ѓорче Петров има комбе кое што кружи низ територијата на општина Ѓорче Петров, поготово во една од уличките од таа општина, и истото дека преку разглас повикува на бојкот на изборите. Дадени се насоки од страна на Основниот јавен обвинител да се излезе на терен, се со цел за да се утврдат идентитетот на лицата кои што тоа го сториле, меѓутоа, по сознанијата кои што ги добивме од лицата од Министерството за внатрешни работи, до такве комбе не затекнале во таа територија и немало сведоци кои што би ја потврдиле изјавата од одредени лица. Во текот на денот, во електронската пошта која што беше објавена за пријавување на нерегуларности поврзани со изборите, од една политичка партија до кај нас има поднесок дека едно лице од избирачки одбор, надвор од избирачко место, дава информации на одредени лица за бројот на излезени граѓани кои што го оствариле правото на гласање. Дадени се насоки исто така и за овој случај до основниот јавен обвинител кој го покрива тоа избирачко место, за да се обават разговори со лицето кое што е потенцирано и доколку се утврди дека има елементи на сторење на кривично дело, секако дека ќе се преземат дејствија. Генерално можам да заклучам дека овој изборен ден, овој изборен циклус, од почетокот на изборниот циклус, значи од почетокот на кампањата, заклучно со денешниот ден, со првиот круг од изборите, можам да заклучам дека поминал во најдобар можен ред. Изборите беа мирни, демократски. Очекуваме дека и за време на претстојниот период до вториот изборен ден, круг, кога ќе имаме претседателски избори, исто така ќе се одвиваат во ваква атмосфера како што беа досега. Секако, ние како комисија и како јавно обвинителство будно ќе ги следиме сите активности поврзани со изборите, се до целосно заокружување на изборниот процес. Погледнете активности се случуваат во Студеничани, каде едно лице одбивало да ја, кој го имало клучот, одбивало да ја отвори вратата за да се отвори избирачкото место. Треба да се утврди дали конкретното лице кое што го посочувате, навистина е така дека истиот не го отклучил местото каде што требало да се извршат денесните изборни активности, односно гласањето. Сега за сега до Секторот за внатрешни работи Скопје, односно и до обвинителството не е пријавен таков настан. Доколку има таков настан и доколку се утврди дека има вина кај лицето кое што вие го посочувате, секако дека ќе бидат превземени активности.